Членовите на Спортско-риболовното здружение „Кочански рибар“ денеска извршија порибување на вештачкото езеро Гратче. При тоа пуштија 100 килограми подмладок и крупен крап, набавен од домашен сертифициран рибник и репроцентар. Ова е прво поголемо порибување во оваа година на акумулацијата за која концесијата ја имаат кочанските риболовци, а рибниот фонд беше обновен и на две реки во регионот. Средствата за набавка на рибата е од сопствени извори на здружението. Порибување со 100 килограми крап набавени од Акватика Неготино и 20 килограми поточна пастрмка која планираме да ја порибиме дел на Зрновска река, дел на Голема река над водопадот, големиот водопад на акумулација Гратче. Моментално само ќе ставиме една недела да се аклиматизира крапот, инаку нема забрана, почнува од 5 мај до 15 јуни забраната. Па планираме, оваа е изборна година, се надеваме дека партиите ќе спомогнат сили да не помогнат. Денешното порибување на акумулацијата Гратче, како и на двете реки, е законска обврска и е второ по ред откако Кочанското риболовно здружение повторно ја доби концесијата. Паралелно со ова тече и издавањето риболовни дозволи за заинтересираните граѓани. Цената е на исто ниво како и минатата година. Годишната чини 3000, а дневната дозвола е 300 денари.